Не. Е, да ти каже кој има у Богданци, тај Ице Попов, што беше, што беше тако цариник. Не бе, не го мислам. Ајде да фотка до сега да правиме поздрав. Ајде. А што е сега? Што приготвуваме годинава? Здраво, Вршник 2026. Повелете, кажете некоја реченица. Па еве за јадењата годинава, дали има нешто ново од лани? Има компир, баница, пржење, летна манта, чамак. Така, се домашно произведено? Се домашно произведено. Повеќе сукано, значи? Да, повеќе сукано. Која е најпозната состојка за малешевската кујна? Која најчесто ја употребувате секој ден? Баница, друзи работи, се што има, се што употребуваме. Значи се што е од сукано, месено што викаме. Ја ви посакувам успешен настан. Не, нема пари да тераме ние. А, еве, камерман. А, да ве сликат. Ај, добро. Стала глава. Оти, Како е? А, сликали? Сликаме, да. Еве и годинава е тука колекцијата со оружје, кажавме повеќе пати, ако има нешто што да додадеме, тоа е оружје од Илинденско, Разловечко и Кресненско. Разловечко и Кресненско. Така е. За Илинденското востание ова е старо. Господинот Габер така е, знае најдобро. Колкава е колекцијата, број, само колку број парчиња имате? Овде се 40. 40 парчиња. Најстарата беше 1870 и... Најстарата е 1780. Браво. Благодарам. 1, 1, да, 1, 1, 1, 1, 1, 1, check one. 1, 1, да. Нека јаде печено. Прави фолија тука, малце. Check, check one. 1, 1, 1, 1, 1. 1, да, 1, да. Check one. 1, 1, да. Тест. Здраво ти, Андор. 1, 1, да. Check one. Зашто не растури редом? Ајде, моля ви, поместете се да помине камера. Помина камера. Помина, помина. Јала, јала камера. Ајде. Супер. Ало. И мажите готват, така ли? Значи, дошол си готвац. И мажите готват, да, јас сум најмладиот член за таа година. Вршник 2026, ми е особена чест да учествувам како помладата генерација да се приклучи кон традиционалните вредности. Добро, што подготвивте конкретно? Јас подготвив зелник и српска гибаница. Како? Значи, тоа е месено домашно, а тоа е исто, да, домашно, исто така направено. Колку можех се потрудих за таа година. Ја поддржувате традицијата и ваквите настани сигурно? Обавезно, секако, да, секако. Добро. Традиционално. Со успехи во иднина. А, он има јаре печено. Значи, го правило.